Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска Спасиќ и Ненад Ѓоргиевски. Кај? Ба, ден, Нено. Имајте убаво попладне. Добре, тука сум. Е, така. Тука. Чао, Македонијо! Добре дојдовте во нова дружба на Телма телевизија, 17:15, секој работен ден, Никој како. Нашите гости, кои што секојдневно се различни, нормално, нашите игри, кои што тука некаде се трудиме да бидат да ги менуваме и да бидат различни, и мојата прекрасна колешка Кате. Да. Добар ден за сите оние кои што се и ова попладне заедно со нас. Како беше она? За сите генерации оваа емисија, па затоа нека не ве плашат дека мора да гледате вести кога не треба да гледате, треба да гледате Никој како, па тогаш ќе биде Никој како Кати и Ненад, Никој како гости, Никој како вас по дома, еден на фотеља, еден на двосет, еден Никој како оваа рака што се појавува позади. Нема да, не, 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 не може, не може поише денеска нема да биде нормално издание. Не може поише муабет. И со оглед на тоа дека овие гости кои што денеска ги имаме во вторникот, после пета емисија не зезнаа и не успеа да стигнат. Точно, имаат оправдание. Имаат и решија да дојдат после еден ден, нели, и да си го презентираат оправданието и пред вас и пред нас. Е, сега, ако треба да ги најавиме некако, тогаш ќе кажам дека обајцата шират позитива. Едниот преку картони на различни свои искуства пренесени на картон, испишани на картон, а другиот преку тоа што многумина го познаваат од најразлични шоуа, сега е и како водител на квиз, но за сето тоа ќе ни раскаже многу повеќе Марко Нувески и Кристијан Станковски Бомбакис. Еј! Неверојатно, ама вистинито. Вие денот го утнавте, изгледа, во вторникот, така? Па, да, беше рековте, дали бевме четврток? Бомбакис на друго место ми кажа дека одиме. Да, и малце свртевме од трасата. Да. Чекај, уште насилно ме фрли во емисија. Насилно? Насилно. Сега морав да го донесам човекот. Да. Иначе не иќеше да дојде. Не, сега кога сме кај тоа носењето на човекот или прво ќе гледаме слика? Ајде, ќе гледаме слика, него ја да одобрам, пошто Марко, додека бевме позади сцената, Марко нормално објавуваше, снимаше, правеше, он све сними, така да можете слободно на нашиот Инстаграм профил Никој како да го проследите видеото. Еве сега ќе го решеруваме, нормално, и сите оние наши кратки рилсчиња, се она што се случува зад сцената, пред сцената, во емисијата, вон емисијата, на социјалните мрежи. Сакав да го прашам. За пиење вода? За пиење, да. Чекај, само не пијам никој. Не, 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 не ја пи, за цвеќето ни. Па затоа прашувам да не. За цвеќето е. Чекај малце сега. Бомба, колку време го познаваш Марче? Марче, па од бебе. Од бебе? Да, заедно сме. Добро, кажи ми, дали си го видел некогаш како завчера? Не, добро, ја реков да не гол. Да, ја мислам така. Дали некогаш не сум го видел никаде. Како беше, кажи, раскажи сега на гледачите. За што зборите? Не мога валете, само го тапна да бидам нервозен. Премногу позитивен. Значи, тргнавте кога? Тргнавме у 4, од 10 за 4, мислам дека 4 тргнавте од аеродром. Да, многу е, мислам, многу е добар терминот, морам да го пофалам. Едно седум пати се запрашавме зошто е во овој термин. Сега викам, од кај да идеме, кажи ми рутата. Да, ама дојдовме на време, иначе тргнавме. Не, не дојдовте на време. Не дојдовте воопшто. На време. Чекај малку, сега оставете го човекот да си се докаже. Ајде, Бомба. Тргнавме у 10 за 4. Добро. И стигнавме само до Сок Банки. Тоест, не, стигнавме до Сок Банки, оставивме еден другар. Добро. Не го поздравам, пошто мислам дека он беше малерот од центар. Се шалам, се шалам. Да е жив и здрав, ама он беше малерот. Он беше. И кај Сок Банки ви текна? Не, не, не ни текна. Таму се симнавме, го оставивме и после отидовме, кај беше, кај, после Мавровка, по Гоце Делчев. И тука Марче свати неколку работи кои му се битни во животот. Да, колку му е битен телефонот во животот и Добро. Не само на него, и на сите нас, пошто живееме во такво време, некако глупо, пошто сме зависни од тоа телефоните. Еј. И да, го нервирам сега кога зборам. И мислам мора да вратам реквест за да го најдеме, пошто го изгуби телефонот, човек, сееш, ама такво издање не сум го видел. Какво беше изданието? Супер беше, мислам, добар беше. Натан бев, кажи слободно, кога почнав да пцујам, да колнам, Јас си ќутев, сееш, пошто не знам, мислам, не знам, се смириме. Го земав телефонот се и ми вика, брат, искрено, мислев дека ќе ме истепаш. Да, вика, малце ми беше, не бе, мислев ќе ме Режија, да го видиме Марко кога го зема телефонот, само ми го скокнавте моментот кој го најде, како се јави, голем поздрав ние бевме тука во тој момент инволвирани по телефон. Додека зборевме со вас, Бомба цело време пробуваше да се јави, да стапи у контакт со човекот и пораки му пишуваше, не ги читаме тие пораки. Да, многу беа. Со човекот, не, за да го третирам многу реално. На твојот телефон. Да, на мојот телефон. И не ни се јавуваше, се јавив на жена ми, она да проба во меѓувреме, ми се јавува, ето што ти е женска рака, што викаат, ми се јавува, ми вика, ти го нашле телефонот, возач од ГСП, 15 автобус, јави му се за да се најде. Те му врте, да, постар човек, не му вртевме, му вртевме, му вртевме, не се јавуваше, отидовме на последна 15-ка, се он во гужва нормално човекот во сообраќај, не, тотално го разбирам. Како го видовме одма, знаеше за што станува збор, фин. Голем поздрав, ако не гледа, името за жал дека ми е хаос ми беше во главата, тоа же искрено не го запамтив дека и возбуден бев, среќен што го најдов, прво нервозен, после презреќен дека го најдов и така. Измешани емоции. Ја му пишам во меѓувреме на човеков порака, му викам, немој, викам, мораш да го вратиш телефонот. Да, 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 не можеш да го Ќе те најдеме. Да, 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 ево ќе те најдеме. Не ме теле. Ја вечерта отварам, го ги гледам пораките. Викаш не сме нормални. Враќам. А во меѓувреме, Голготата е во Телма телевизија, каде што јас и Кате ве чекаме, па Бомбаки со 10 на 5 до 5 ни вика, Марко го изгуби телефонот, да, ќе гледаме да дојдеме. Да, па. Енергија ни падна, нервозена и нормално и тука види кој дае ќе те свати. Иако емисија немаше заради тоа, но секој би реагирал така. Нормално сите носиме мало богатство. Кој што рече, ето, кој што рече Бубај, брат, не ми се вера дека цел Башка не е само за парите богатство. Не, не, не е за парите, слики тука, фотографиите, ми си од деца, од све, буквално од моментот. Верувам дека имаш многу, многу спомени кои што треба да останат. И ова нека ти е за памет, се тоа да префрлиш на Требаше да дојдеме тука и место масава ринг да ставите. И они ни се, ова 10 минути до 5, можеби ќе дојдеме, можеме не да дојдеме, ние смислуваме дали да пуштиме реприза, што да правиме, нели, емисија треба да почне. Затоа што во аеродром се веќе. Ние како викаме ќе одиме со реприза, се јавува Бомбакис, вика, ние сепак ќе дојдеме во 5:05 некаде така. Па планот беше Го најдовме телефонот, само го чекаме да ни се јави човекот. И тука се разидовме. Вие го чекавте многу долго време човекот. А Башка и во аеродром била. Тоа е многу А, и Башка, додека да стигнеме, да. Значи, се оправдаме, режија сликата, не знам дали ја пуштивте, би сакал ако може, Бомбакис веднаш после среќното пронаоѓање на драгоцениот телефон, го објави својот другар. Еве, ја гледате оваа фаца сега, одма е подобро. Не ме истепа денес, да, да. Добро, ако не, тогаш не значи дека нема да има нареден пат. Да, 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 кога ќе ти Да расчистиме една работа, Марко никогаш не бил тепач, никогаш нема да биде. Не, никогаш не си бил волку среќен. Да. И никогаш. Мислам, на телевизија. Не, искрено, децата кога ми се роди, телефонот кога си го земав така. Тие се двете случки во животот. Родија среќен, ама не си бил волку насмеан, пошто веројатно во хаос, така. Децата кога ми се родија среќен, кога си го земав телефонот, пресреќен. Браво, Ќе ме утепаат дома. Е, добро, оправдание. Сега мали се веде бања, така што оправдано. Сега и во овој дел само во иста, вие во иста или не во иста, во ти пред него стана татко или во иста година? Не, пред него, да. Пред исто 24-та, Ама така. Договорени бевте дека ќе станете татко се тука негде близко? Све потпишавме на нотар, као кога, кога. Со Вики до кај се, шо правите по дома? Викендов по дома сите. Вака и вака. На работа, на труд. Ја викам, добро. Добро, и јас сум сега следен. Ќе видиш ти убаво. Што мислиш, ја не знам како. И оно, ти две направи се. Бога ми, ти дупло знаеш како. А иначе жена ми со бабите гледа дома. Гледа? Поздрав и со Веде и Вања, се надевам уствари дека спијат Веде и Вања, дека може да гледа. Баба ми да ја поздравам, сакам утре те чекам да ја чуваме Бисера заедно. Опа! Супер. Се намести јавно. Дека ќе треба да чуваме. Кажи ми само во понеделникот кога те потсетував, во кој ресторан бевте и каде беше тоа лом викање? Ау, да, во аеродром кај нас има. Добро, а не, тука не мора да правиме, да. Решивте ќе ги носите Да, речеме, вака бевме излезени. Добро. И не знам како се излажавме, еве, Ненад знае, има близнаци. Не, ама неговите се 9 години, да. Се чудам на паметот. И викаме, еј, чекај, под заспа, ајде одиме да се почастиме една вечера на Рат, одамна не сме биле, да си седнеме по една ракиичка, да се напиеме на Рат како луѓе, винце, уствари, винце сакавме, по една чаша вино и да идеме да си легнеме после дома сите. Е, ја не знам како програмирани се. Добро. Значи, доаѓаме, како доаѓаме поблиску до ресторанот, почнуваат да ги отвараат очињата и почнуваат шш, шш, пушташ песни, се, шш, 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 ама ништо не пали. Нема шанса. Седнуваме во ресторан и прво имаш Сирена. Да, почнуваат да викаат, па се смируваат, викаш, еј, све е добро, ама не е све добро, зашто фацата е. Тоа значи дека пуниме пелени. И тука е преодниот момент кога нормално се расонуваат и почнуваат да викаат, и почнуваат да викаат и не престанаа, на крај земавме, пробавме на неколку пати, ја ги изнесува, жена ми ги изнесуваше. Луѓе што имаше тука во ресторанот пробаа да ни се најдат и они, нели, да ги изнесат. Да, на крај ништо, сите се откажавме, си земавме храната за домот, идовме дома и уште 2 сата не можевме да ги заспиеме, ни се олади јадење и се. Да. И така. Добро, тоа е секојдневие. Да, за тебе секојдневие, за мене сега стана, Ненад. Сега стана. Уште не е секојдневие. Како ти кажав? Тоа е. А Ненад се прва тешко тебе. Вика. Тешко тебе. Тешкото доаѓа. Да, да, најгош. Ова е ништо. Сите други ме теша со муабетот, Марче, првите 3 години се тешки, уживај се. Да. И доаѓа ми Ненад тука и вика, Марче, да не те лажам. Станува се потешко. Чекај, сега барем по 3 сати има ти измеѓу оброк, после ќе нема. Да, да, сега барем ти спијат и потивко плачат. Сирените. И јас сега треба да глумам расположен у емисија, така? Да, да, Молим. Ќе си глумиш како што и јас си глумев расположен и си ги теравме сите обврски. Одиме со споменар веднаш? Може да одиме за бебиња и муабет за бебиња и какви татковци сте во вториот дел после рекламите. Имаме и спремно прашање, да видиме колку сте подготвени во тој дел. Играта на крај адаптирана е за тоа, така да ќе се вратиме на таа тема. Се со бебиња. Да. Се со бебиња денес. Но втор дел е бебиња. Верувам дека ќе биде интересно и Да, не треба да го соблакам бомба. Замисли. Пелен имаме. Да ти кажам, и тоа го имавме на ум со Кате, ама денеска више не може, на бомба му кажувам. Уште овој муабет и одиме со реклами, морам да го кажам, за да не го заборавам. Во реклами, чекај, нема, одиме со реклами. А, ја реков со реклами, професионална информација, ти реклами ми не. Па не, така те свати. Океј. Не одиме со реклами. Се враќаме тука, повторно во студиото. Другарче едно се среќаваме, Марче ми вика од средно. Ми вика, како бе, што прават децава, пелени, како мења, а, ба, ба, бе, му вика, Менко, брат, до вчера зборевме за девојчиња, за девојки, за жени, ово, она, сега за пелени, бе. Ми вика, што се паничиш, па ти ми вика, сега збориме. Зборевме за жени, сега вика збориме за пелени. Ќе влеземе сега во климакс, пак ќе збориме за жени и после пак за пелени, брат. Вика, што се секираш. Е, тоа е животниот круг. По вистината не можеше да биде, да, тоа е тоа. Многу, многу искрено. Океј, одиме со споменар. Нели, во детството, некаде прво, второ одделение, сите си го проаѓавме тој споменар, кога си запознававме другарчиња, па да видиме малку, нели, да ве запознаеме, можеби во оние делови каде што гледачите не дознале нешто за вас, така ли? Така што одиме вака брзо. Ние прашуваме, вие одговарате. Со тоа што едниот одговор треба да биде на 7 години, како би одговориле? Како на 7 би одговорил? Добро. А другиот одговор сега. Океј. Значи, на пример, ама не знам, јас сум иста. Прекар, прекар. На 7? Немав. Сега? Нема. Бомба. И на 7? Бомбакис. Е, супер. Значи тоа бомба, после Бомбакис. Еволуирало во бомбакис. А, океј. Омилен филм на 7, Марче? Супермен. Мислам дека ми беше, да. А омилен филм сега? Сега омилен филм? Ау, не знам. Мислам, пред децава. Иначе сега. Да, ова беше добар, да. Филм не се гледа? Пред деца, вака, одамна ми е Брейвхарт. И тој ќе го кажем и за сега, зашто не може. Да, Храбро срце. Го сакав многу и сега, не знам, сакам такви филми, како Храбро срце, Гладиатор. Да, и кога збориме за кругот во животот, за некоја година ќе се вратиш пак на оној од Дизни. Да, е па така да, сега го чекам тој момент. Бомба? Сега сум мислам. The Lion King тогаш, а сега V for Vendetta. Добро. Супер. Добар. А имаме гледач, Нена. Ајде тогаш, да не чека. Да. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Убав ден, кој ни се јавува? И на вас убав ден, Вера. Господја Вера, како сте, од каде ни се јавуваат? Од Куманово, супер. Одлично, поздрав Куманово, редовно ни се јавуваат и не гледаат од таму, навистина ни е драго. Господјо Вера, уживајте во попладнето, а сега одберете некој од нашите гости, дали Марко или Бомба, и некој од нив, нели, да додели подарок, да ви донесе среќа. Марко, Марко. Марче. Марче, она што треба да го направиш е да си земеш едно од топчињата таму. Топчињата, овие три овде. Добро. И горе да ја прашаме госпоѓата Вера кој број сака, да го пуштиш на број. Бројчето го пушташ. Госпоѓа Вера, која боја прво на топче? Ајде, нека биде жута, моја боја. Ајде, жолта. Може. Ајде, бројка. Жешко е. Кое бројче? Пет. Пет. Ајде, мене ми е среќна бројка петка, се надевам и на вас. Пуштам! Пуштај! Оп, кај падна? Пет на пет. Види таму што е со петка, само да не бутнеш. Оу, одлично, можеш да го земеш. Можеш да го земеш. А, чекај да тргнам тројката, ова сега да го... Внимателно, Марко. Одлично, Марче. Ја, кажи сум добар за разместување работа. На маса и ќе ги потсетува на нас, соларничиња, така. Еве овде. Да. Супер. Еве го подарокот за Вера од Куманово. Да. Се надевам дека се допаѓа. Од утре можете секој работен ден од 15 па се до 18 часот, некој од вашите да помине во Телма да си го земе подарокот. Така, или вие. Така е. Доаѓате на кај Скопје. Да. Ви благодариме. Поздрав, Вера. Убаво попладне. Ајде. Еј, баш убаво. Ајде одиме брзо, брзо со следните. Најдобар другар, Марче. На седум? На седум. На седум Гоксо и Војо. Добро, а најдобар другар сега? Не, лажам, Столе ми беше на 7 години, во друга школа учев, Ице и Тони. Добро, а сега најдобар другар? Бомба? Сега ми се Дамески, Бомба, имам три четворица што морам да ги кажам, не можам еден од тие да одберам. Ајде, добро, кажи. Бомба ти? Најдобри другари. Ален. Имаше уште повише, да, на седум, а сега ми е пак Ален и уште двајца. И Марче. Тројца. А Марче ти е најдобар другар? Добро, нормално. Од поновите. Има поблиски, да не се лажам. Слушај, сега следново. Прва љубов на седум. Прва љубов на седум, на седум, мислам дека Кристина. Кристина. Добро, имало поише сигурно. Ама не беше, не може да е Кристина, таму на осум, девет се преселивме. Не. Не. Си ги изадов љубовите пред жена ми тука гледа. Молим те. Не, на седум чисто се сомневам дека сум имал љубов. Да. Мама. Ама, мама. Мамичка. Добро. А сегашна љубов? Сегашна мојата единствена љубов Цена. Цена. Жена ми. Поздрав уште еден. Бомба? Прва љубов, Бомба? Ева. Ева. Да, така се викаше. Ева. Жената, одамна. Да, браво. А сега ми е жена. Ја, да, седум. Прва и последна. Прва и последна. Ми ја пиеш и мојата вода или не? Не знам, брат. Земи го, веќе. Води ги пие. Ќе му давам после од Да си обележа. А, ќе прашуваш Нено или да продолжиш? Ајде, сакам да бидам тогаш и сега. Сакам да бидам тогаш као боец. Да, сериозно. А сега посакувам да бев Као боец. Као боец, па. Не, сега би сакал да бидам, посакувам да учев школа и да бев некој научник за НАСА, искрено. Сериозен си? Да. И шо, во кој дел, на пример, би сакал нешто да направиш? Да, до месечината или во НАСА, баш во НАСА? Не, во развој на мотори, ракетни мотори, да. Како го тропнав, ова врска нема. Идев на ракетно моделарство, прво, второ оделение, моите мора да ме смират и ме пратеа. И искрено тука ми се роди љубовта према за тоа, за ракети, за ракетно моделарство, ама не па дека имам некое знаење, сега го извадив онака. Тропна, ама би сакал тоа да го работам. Добро. Бомба? Бомба? Што сакаш да бидеш? Што сум сакал да бидам? Да. Па сигурно директор сакал да. Е, тоа е, тоа е, бе. Па тоа е, тие беа, тоа се тие, да. Беа муабетите, да, директор, на И ти се оствари, брат. Сега сум директор. Директор, сам на себе. Сам на себе, да. Тоа е тоа. Што посакуваш ќе ти се оствари, Марча? Да, имаш време со ракетново моделарство. Имам, да. Те. Да, ќе му помогнам ја. Омилена боја? А, јас црвена. Црвена? Секогаш црвена. Плава увек. Добро, за него знам зашто, за МЗТ, за мене другачие од се, да. Океј, скокаме, скокаме, скокаме облека јадење, одиме на последно, што те нервира најмногу? И успева ли нешто да те изнервира? Еве, кажавме за телефонот, но нешто во животот те нервира ли? Да, некултурата кај луѓето, може да кажам, да не ме сфатам погрешно, селјачизмот кој што владее моментално, тоа ужасно ме нервира и не можам да поменам преку тоа. Се нервирам секој ден премногу. Коса ми побеле. Леле. Да. Плашам. Марчанца. Не те потпрашуваме, пошто се служуваме со тебе. Да, да. Бомба? Неправда. Неправда. И на седум и сега? Цело време, да. Посебно во новото време, така е. И на седум и сега и цел живот. Како реагираше порано на седум, на пример, на неправда? Па, не знам, валјда сум се тепал. Се тепаше? Да. Ама сега. Ама оди сега, тепај се на секоја. Јас, за мене тоа ми е многу голем проблем и секогаш за тоа ме опоменуваат најблиските. Не можам да преќутам кога ќе видам неправди. Не можам да стојам на страна. Тоа ми е страшен проблем. Се мешувам у работи. Кажа, не треба, да, на крај ти искачаш крив и тоа е тоа. Затоа. Тебе сериозно не те сваќа. Ти кога се расправаш, те сваќаат сериозно? Ти знаеш како. Или викаат вака? Па, не, по некоја чудна, не знам, ете, не знам како да кажам, чудо, ама ме сваќаат луѓето сериозно. Кога седнувам да разговарам со нив, да, сериозно, валјда, не знам. Ја не сум дрзок према никого. Мислам, односот го поставувам според тоа како ќе го постават луѓето према мене, односно, ако е дрзок човек, пет пати подрзок сум од тој што. Значи, како да кажам, ако е, морам да кажам, карактерна особина сељак, јас сум уште поголем сељак од него, искрено кажам, да. Да. Ама ако е човек добар со мене, јас сум уште па 100 пати подобар према него. Е, сега имаме таблички. Имаме таблички, можеме да преминеме на табличките. Пред вас се, Марко веќе имаше, а зошто цртежот не го покажа? Пак ќе го нацрташ. Паток, да, ајде, можам одма да го После ќе го нацрташ. Значи, за Марко колку го познава Бомбакис. А ја да си ти за себе, да, пошто може нешто да не е точно. Да не гледа Марче да не препишува. Да, да, да. Со тоа што Марко прв ја крева табличката и одговараш, нели, прв, а Нели, ова ќе биде смешно. Втор, нормално, за себе. Врска немаме. Ајде. Ме нервира кога луѓе летаат во облаци. Дали е ова изјава на Бомба? Да или не? Пиши и покажи. Нервира кога летаат луѓе во облаци. Не знам, све и може да е, ајде, ќе пишеме. Сврти. Вели да. Ама малечко да пишав, леле, колку малечко да пишав, чек. Нема врска. Ајде, еве го, за сите да видат ако грешам да е јако. Дефинитивно. На која таа? Точно! Дефинитивно, вели Бомба. Така е. Така е. Одлично. Бриши, пиши. Абе. Марче за Бомба. Би се преселил ли Бомбакис од Македонија? Што ќе ти каже? Да или не? Кој треба ја да пишам за Бомба? Што мислам? Да, Бомба за себе да видиме. Па ја мислам. Па крие. Да не ти препише Бомба. Не, мислам дека няма, може, да, да. Не вели, никој. Браво! Добро. Според тоа што сме го збореле. Ајде. Ќерката на Бомбакис се вика Бисера, Бистра или Билјана? Е, немој вакви лесни прашања. Е, добро, добро, Ама, добро. Немој вакви лесни прашања за Билјана. Не, не, Бисера, Бисера. Се за мене. Така. Добро. Не, еве, јас сакам да напишам за Бисера. Добро. Бисера. Ете Бисера. Е, сега слушај го Српска е да следно. видите какво е. Бучуле. Слушај го следново прашање. Бомбакис има напишано два картони под еден, под два 3584 картони и под три нема напишано ниту еден картон. 3584. Пецо му ги броеше среќо? Вртеше по Инстаграм. Замисли, е, да. 84, да, ја. Па вчера Бомба, пиши ја точната бројка, те молам. Точна Ако ја бројка. знаеш. 2000, 2500 плюс. А, значи 2500. Од ова 2500 плюс? Не, не, А, 2500 општо, да. 2500 и повеќе. Добро, окей, поблиску е ова до отколку Да, два. тука сме била, значи, не Да, дека. отколку ни еден, да. Бомбакис го добил надимакот. Под еден, по дедо му Бомба, по два, по Бошко Буга и по три во војска бил бомбаш. А, во војска бил бомбаш. Да. По дедо му. По три. По три. Да, по три. Ева. Дедо му. Ама морам, ја ова го пишам сега на зезање, да. Ајде. Еве, по три. По три. Вашиот одговор е погрешен. Моето под Комшија. Да, под По комшијата. Да, бе. Бога ми Стварно кажи. бомба. На четврти, поздрав до Бомба стари. Добро. На четврти живее кај мене во аеродром, живееше и Добро, по него сум, да. Бомба. Бомба, да. Добро. Ете, сега знаеме уште една работа, видиш, ова не го знае. Не, ова сегде го кажам. Да, не Колку сум, Бомбакис ете, го срам да познава ме. Марче? Ај, ај, ај. Проектот по кој сите го познаваат Марко Новевски се вика „Дај побрзај, дај не брзај, дај ми, дај ми, жити се“. Дај ми, дај ми, жити се. Ама нема Добро, гласно, не. за Бомба треба. Глеј. Дај побрза, така е. Дури Тоа не беше се уште во фразата за која што телефон. живееше Марче како млад. Која најчесто изговараше. Дај ми, дај ми, жити се. Неуспешно најчесто. Во било кој поглед, ама тоа е битно, нели? Слушај сега следново. Марко Новевски бил во манастир и сакал да се замонаши. Да или не? Ајде, пиши. Марко? Не. Ќе би се јако да пише. Не е одговорот. Марко работел како продавач на сладолед, келнер, во менувачница. У, па Ќути, Марко. Па све, а? Марко, ќути сега. Пиши, пиши, Бомба, Пиши што мислиш. Ајде. Шо? Имаш конобар или келнер? Ја, келнер, продавач на сладолед и во менувачница. Пиши си. Продавач на сладолед. Ајде. Бомба вика келнер. Добро. Ајде, што вика Марко Што вика за себе? Марче? Еве вака. Ама јас знам на друго место, само Сите три ги имам работено. 97, 8 работев, продавав сладолед во Струга, ова сериозно ви кажувам, Добро. покрај плажа. После тоа работев во неколку кафичи низ Скопје, а во исто време работев и како мењач во мењачница. Во менувачница и да, мењач, мене тоа ми беше нај... Кога доаѓам во град, Дечко, ти што си работиш? мењач? Да. Мењач. Да, и одма паѓа на тоа. Шо беше мењач? А имав најак муабет, другарче што им правеше, работеше во Жито Лукс, вајар на леб. И најако беше на девојки, ќе отиде балет, малет и ќе му даш што работиш, вајар. Е, паѓа тоа, несвест. Да, и после тоа дека вајар на леб. Браво. Марко Новевски е роден во преградките на акушерката од трета смена во Државна, по два во шпајз и по три на пат кон болница во кола. Одговори, Бомба. Еден, два, три, пошто сѐ е долго. Да. Еден. Добро. Во преградските на кошарката? Во трета смена во државна. Во трета смена, ама ти у Чаир не си роден. Уште се сеќавам на нејзината преградка. Кошарката. Уште. Се сеќава и она на мене. Абе, сигурно се сеќава. Нека ми пише у ДМ. 80 години сега. Кошарката. Од традиционални ора. Марко знае, ги знае сите, под еден, последно, да? Под два тешкото и под три драчевка. Сите. Пиши. Сите. Не, ја ќе пишам сите, А зна, ова е сите еквивалент на ништо, ни едно. Не си го. Основното, не го знам основното, Правото. Како сакате, правото. Кај мене на свадбата. А шест со три, Да, да, знаеш игра. што? Шест напред, три назад? Не, тоа Да, бе, тоа е Тоа е стариот комплицирано. џумбушлија, као, Е, тоа е, тан, таре, да, да. Да, жена ми ги игра тие. Стариот џумбушлија. Си ги Целиот знае живот бомба. му помина. Но добра свадба направија со Вики, супер беше, Јака свадба. весело, Ја си немаше изигра по ора. портали само. Е, па добро, Се шалам. убаво. Ја криеш. Ја имаш? Ја криев, па, да. Е, па добро, следниот пат кога нема да дојдете во емисија, реприза, ќе пуштиме свадбата на Не беше бомба. сигурен дали 7 сати, ќе ги здрвиме луѓе. Не, бомба, мене ме интересира од каде љубовта кон толку, Кон Вики? Не, кон Вики, ако сакаш, можеш да кажеш и тоа, туку кон такви шарени одела. А, па не почитувам да ти кажам, да бирам Одела? класика, да, и да бирам као смокинг, мислам, многу ми е клише, многу ми е као без везе. Сакаш да биде нешто друго. И цело време, да, сакам, не знам, патики, било што да биде, или цветно, или у боја нешто да биде, пошто, нели, светов е у боја, така да, така гледам и ја, да не биде црно-бело само. Супер. И телевизорите се во боја, во продолжение реклами во боја, а потоа ќе се вратиме ние со продолжување на прашањата. Бебешки топчиња и се разбира, големата игра на самиот крај, големиот предизвик за нашите гости. Бидете тука, за многу кратко се враќаме. Пресоблечи го соговорникот. Главниот предизвик. Смени му. А, ние мора да поставиме камера и да се снима додека има реклами, затоа што паѓаат многу добри муабети. Да, да, и цртежи. Рекламите и цртежи, бога ми, па тоа може и во реприза да го пуштиме како додаток, а? Океј, добро дојдовте назад, го следите новото издание Никој како на телевизија Телмакс, секој работен ден од 17:15. Нашите гости Бомба и Марче, продолжуваме со нив, бебешки топчиња, предизвик, а ќе има и пеење, немој да мислите дека нема да има караоке, но дует ќе прават, па затоа ја сведуваме караоке варијантата во едно настапување. Еден настап, ама квалитетен. Така е. Може. Е, сега вака да ви кажам, морам да си ја поздравам наша маца, Марија Атанасовска, која камера, тамо некаде. Марија, фала за помошта околу следниве Телма амбуланта Марија, Телма амбуланта Марија, да. Значи, бебешки топчиња, вие бирајте леле црта. Бомба ќе го црта. Да, добар сум. Добро, црта, ако ти треба повеќе време, пошто и задачата после овие топчиња ние, нели, да нацртате цртеж. Да. А што треба да земам? Пошто секогаш го цртате кога нема што да правите. Па исти се сите. Не се баш. Не се исти, бомба, како ти види. Ај, бомба, види како да нацрта. Исти бомба. Добар сум. Топ. Мегите малце не му ги погодив, ама иначе исти. Да, топ. Исти. Чекај, задржи така, задржи. Исти. Фризура, нели? крли, шо ми е, да. Од трето одделение исто цртам. До сега, да. Марче, одземи си топче. Топче. Да. Треба да го покажам нешто? Значи, не, тоа е ако чисто. Бебето плаче цела ноќ до 3 месеци, тогаш под еден го боли стомачето, гладно е или има грчеви? Има грчеви. Ајде. Што беше прашањето? Стално има грчеви. Цело време плаче. Ако бебето плаче цела ноќ, тоа е до 3 месеци возраст, нели оваа да, има тука? Ова ни се сериозно, стручно се консултиравме со Марија од Телма амбуланта. Е, мојово плаче на, мојово плачат на кога се гладни и Добро. И кога пелената им е полна. Добро. И кои имаат грчеви. Сега кои има грчеви, сега им помина. Да, па претпоставам грчеви. Па, Ајде, да. ќе пишем, идеме со грчеви. Грчеви. Не, не мораш да Добро, не пишуваш мораш овие да нешта. пишуваш, Грчеј. кажи. Грчеј? Да. Грчој не. Значи, во принцип се сите точни, така ми вели Марија, но најчесто е дека има грчеви кога плаче. Ете, гледаш. Да, одлично. И сега следново ни е за малце за размислување. Вика, колку често се бањаат бебињата? На еден ден вика дека се бањаат. До секој ден, вика? Секој ден, или да. еднаш Мислам, неделно? Кога ќе се родат? Откако ќе се родат натаму? И ја практикувам секој ден. Вика дека не еден ден, да. Секој ден, уствари, секој ден, да. Секој ден. Секој ден. Знаеш ли кое е последното на СЗО? Што вика СЗО? Не. Еднаш неделно требало да се бањаат? СЗО да знае. Додека не Ама сите различни. Ја му еве еднаш неделно ако ги бањам, утре ќе почне тука да им расте на дечињата. И ми стекува млекото овде, после еден ден е бањето, ти викам, после две недели ќе почнам сирење да вадам. Ама остави го, од СЗО ништо не знае. Звониме, звониме. Некои нови практики, нови. Чекај, морам да го прекинам ова. Да. Светска здравствена. Ајде, добар ден. Добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува? Фанче од Скопје. Како, Данча? Фанче. Фанче, извинете, Фанче. Фанче. Дали сте добро, сѐ е во ред? Одлично, вие како сте? Поздрав до вас со студиото, до Марко. Фала ви. Фала ви. Нашево се гледа, госпоѓо Фанче, се гледа нашево, дека е добро. Сакате бомба или Марче? Може и јас да ви се придружам, јас сум во тој стил. Во тој стил, супер, дојдете, ајде, дојдете слободно, има простор. Кој сака да ни се придружи, нормално. Благодарам. Ето така. Еве и причина за да дојдете да ви доделиме подарок, може ли? Така. Да. Ајде, бомба, иди. Ајде, бомба, ајде, бомба. Да видиме кој ќе одбере. Ајде, Марко. Ајде, абе, Марко, да се Ја мислам дека бомба ги споише, среќа ќе ти биде. Заследете ме на Инстаграм, ќе видите. Да. Не ме знаете, Да го менувам Марко или не? Што? Ајде да го смениме, бомба. Ајде, бомба, дојди, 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 поише среќа. 93. Знаеш што треба да правиш? Бројче само. Да, бројче кажи. Само момент. Викам, сега ми откажа бомба, ајде. Не, јас сум сега. Не, не, еве, еве, Бомба, ајде, само кажете бројче од 1 до 8. Една минута, чекајте, чекај. Жолто. Добро. Или не, не мора. Добро, ајде. Жолто. Ајде, кој сакаш? Кој сакате? Добро, број 5. 5. Ајде, бомба. Ајде, бомба, ајде. Види како ќе падне, да видиме што ќе добие како подарок. Кој број? 4. 4. Убави тањири. Се тањири. Прекрасен подарок. За госпоѓа Фанче. Одлично. Бомба. Да ги наполните. Ќе сервираме. Браво. Е, така, бе. Бомба. Како картони. Значи, Фанче, Дојди тука, тука. Оставете податоци во режија, а секој работен ден од 15 до 18 можете да дојдете по подарок. Со здравје да си ги користите. Така е, секако. Голем поздрав до нашите пријатели Флорис за сите оние подароци кои што ги добиваат нашите гледачи. Така. Ајде, одиме веднаш да не губиме време. Кога на бебе треба да му се дава дополнителна храна, Марко? Добро. Од 4 до 6 месеци кога? Од 5 до 7 месеци кога е на возраст или од 6 до 8 месеци? Ајде, Че, кога треба да почне да јаде више дополнително, зашто освен мајчиното млеко. Мислам дека од 6 беше. Како кашички? Да. 4 месеци. Појма. Да, ете го си знае, па 4. Од 4 до 6 месеци. Браво, бе. Марче, колку направија твоите? Моите 6, 7, ама мене никој не ми кажа да ги ранам. Педијатарот вика уште е рано, после шести, седми месец. Звони ми, ќе ти дам. Да, да, да. Не. Кај близнаците е малку поразлично, да, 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 не, така да не му се секирај. Све е како што треба, таман се. Што не треба да јаде доилка? 5 месеци си, иначе, кај 6 реков. Добро. Што не треба да јаде доилка? Доилка, да. Варена зелка, под еден, варена зелка, јагоди, мишунки и цитрусно овошје, под два, краставици, домати и кисело млеко и под три, оригано и цимет. Ту, па зелка не треба, све ми наброи. Кецот мислам дека не треба. Кецот не треба. Така дека алергени има доста и за Е, одговорни татковци имаме во студио. Но, до објаснување, ми вика Маца, Да. според последните истражувања нема врска што јаде мајката. Да, ја мислам дека немало никаква врска. А според СЗО, овие што рекоа еднаш у неделата бебе. А, тогаш не баш. Сигурно има врска. СЗО. Добро, завршивме? Не, има и уште, ама не знам дали да ги прашуваме, сви си знаат. Дали се менува составот на мајчиното млеко како што бебето расте? Да. Да? Се менува, да. Добро, какво треба да биде? Па на почетокот е, мислам, пожолто, после почнува да станува побело и побело, така поводесто и така. Значи ќе се претвориме во телна амбуланта. Појма немам да се придружуваш кон честитки. Е, модерен татко, модерен сопруг, све знае, се интересира. Како да знае, на вештачко? Да. Твојата дои? Сега сме на адаптирано, доеше претходно. Добро, супер. Да. Како да знаеме дали бебето исцицало доволно млеко? Кога ќе направи така. Да, после тапче го, бе, и кога ќе ти поврати, бе. Не знам, искрено. Колку време бебето треба да цица? Па мислам дека ако за кај мајката околу 40-тина минути на почеток, нешто така. Не, не, колку месеци, во принцип, тоа. Па дури има млеко. Дури има млеко. Добро. Некои има, знам, мајки и до покасно ги со малце претеруваат, до 3-4 годишна возраст, ама ја мислам дека е претерано тоа. Да. До година и пол според мене вака. До година и пол и толку. Според моите истражувања, Добро. Да, и разговори обавени, нели, со трудници, со трудници? Тазе мајки. Да, имам донесено таков заклучок, мислам, не донесено заклучок, туку статистичките податоци го кажуваат тоа што пред малку го кажав. Ете така. Немој да ми поверувал некој луѓе. Немој да ми поверувал. Слушај сега вака. Ќе цртаат што? Нешто што кога седат и немаат што да прават, цртаат. Значи, нешто што нонстоп го црташ кога нема што да правиш. Односно, кога мозокот ти е некаде или работиш нешто, а рацете ти се слободни, а имаш пред тебе лист и хартија, да речеме. Не, немој само тоа преска. Не, не тоа преска. А при тоа да може да се презентира на телевизија. На телевизија, тоа е многу важно. Ете го Бомбаки, ама доцртај го цртежот, тој не го цртавте вака. Не го цртавте вака. Така го црта. Не го Вака го цртавме ние. Ја вака го цртавам, ама, сериозно. Не го упропасти. А иначе Бомбу си го нацртам. Ама остави му го на Бомба, за Еве му го оставам. Да, бе, покажи си го. Слон, слон, слонче. Слон. Слонче? Еј, ова си го цртав. Слонче или така ти доаѓа, нешто лесно ти е? Пошто ова само знам да цртам. Само слонче? Да, знам да пишувам поише. И куќа можам да ти нацртам. Е, стварно, кога сме кај пишување, како можеш толку прецизно? Тоа има врска никаква? Не, нормално. Нема врска никаква. Нема врска, мислам, не си учел ништо, краснопис, не си бил најдобар таму? Аз сум бил, да, да поздравам мојата професорка по македонски. Добро. Што ми предаваше, ми викаше и у основно и у средно дека имам најдобар ракопис. Ајде, никој како, според твојот ракопис, да видат колку точно. Значи, рачунај дека ова е картон. Добро, нема врска са, обиди се. А вака си ги пишуваш и картоните или имаш некој Немам лење, ништо со Ништо, ништо. Не, со слободна рака ги пише, ја го имам гледано со гола рака. Со слободна. Со слободна. Се со гола реков? Јас реков. А ти со гола? Кај ти е паметот на Катерино? А добро да. Бомба, а имаш норма или кога ти дојде тогаш објавуваш или си ги имаш зацртано како план? Не, кога имам вако, како си кај идеја тогаш, иначе ако немам два-три дена идеја, ако нема инспирација, не ги замараш луѓето со пошто да. Гледај како е напишано. Ова е сличен на картоните, гледаш? Да. Вака на телевизија како да се чуваме категорија да не Ќе напишам ја картон, не се напишеш картон и ќе ни донесеш. Ќе си го ставиме тука. Да. Гледаш, не ми кажавте, ќе ви донесам. Кој беше првиот картон што го напиша? Не, само момент. Кога беше? Кој беше? Што напиша? Не сте инфлуенсери, невработени сте. И сега јас сум инфлуенсер и сум невработен. Мислам инфлуенсер, не сакам да се вбројуваш, ама мораш со оглед на тоа дека истото што го прават и тие го правиш ти. Да, и ја го правам. Така. Рекламираш производи. Ама јас имам убаво пишано кај мене на Инстаграм. Јас сум вашиот реален гласник. Гласник, ама со пишување, да. Да, сега. И боле е така, некако инфлуенсер ми е малце така. Колку мислиш дека ги менуваш работите со тоа што ги пишуваш оние сите работи кои што можеби ние сите не ги кажуваме гласно? Тие што ме следат, доста ме поддржуваат и сваќаат што е поентата цела на приказната, на целиот концепт на мојот профил. И мислам дека доста добро проаѓа, ептен се како согласуваат со тоа и сакаат да се променат со тоа јас што го пишувам. Да. А за разлика од некој што, кој е овој будала, се што пише глупости. Мислам, има и такви, ама мора да има такви, некој да не сака. Така. Колку време помина, Бомба, од првото пишување, од првиот картон? Па, 2019, не, 2020, 2019, уствари. Очекуваше дека толку ќе има внимание, нели, на самите картони? Не, све беше на шала, на шала, на смеа. Затоа што обично, нели, трендот брзо проаѓа, да, брзо проаѓа. Динамично време, ама, гледа, луѓето. Цело време ти мораш да ги пратиш трендовите. Сега не пишам само картони, правам и, нели, видеа и така се. Мораш да пратиш све, пошто времево е ненормално, да ти кажам, и мислам дека иде скроз со погрешен правец. Али ќе се бориме со време. Да. Како доаѓа, така и ние ќе се прилагодуваме. Сега знаеш на што ми текнува? Тоа тебе никој ти должеше пари, кога беше онаа со должењето пари? Цело време ми должат пари, цело време ми должат пари. Дали има, дали има да ги поздравам, вратете ми ги парите. Е, да. Ми требаат пари. Не, дали ти врати некој пари после тие пораки? Да, ми вратија, да. Па се, не, се препознава, да, се препознава, да, да. Добро. Абе, као одма ми се јавуваат. Види, тоа е синдром на новото време исто така. Да, ама морам да ги потсетам ја на некаков начин. Да, за своите пари да молиш, нели? Некого кому си му направил услуга. Да, и срам ти е после да си ги побараш. Ја вака е, Боле така да пишам и да ми ги вратат, него да ги ставам на картон, па да ги гледа сите кој што дужи и зашо дужи. А, речем, втора варијанта, ова е као, па не, ако не ми ги вратиш, ќе те тушам, а ти ако не ми ги вратиш на картон. Сите ќе те знаат. Ајде, видиш. Да, и малце срам ќе им биде, сигурно. Да. Уствари, какви се луѓе овде, ма Не, тие не ти вратиле, па за срам, за картон. Што нацрта Марко? Марче прво убаво тргна, ја морам да објаснам. Добро. Убаво тргна и си го паткава си ја нацрта, веројатно инспирирано од Дизни или јунаците. И викам, браво бе, Марче, одлично. И после, ова ми личи на Снупи, веројатно тоа. Така, и викам, браво бе, значи со јунациве цртани, веројатно, нели? И после се нацрта себе си како И после Марко како тинејџер. Панкер некој нацрта. Не ви личам ви? Малку личиш. Само фризурата, да ми. Да. Исти сме. Па после автомобилов, што е се со автомобил? Чисто колку да има количка? Да, колку да има количка, колку имаме авион горе. Ова е авион, ја викам четка некоја горе, добро, да, го дешифрира авион. Не, не, никој не го свати авионот. Да, ја го капирав, ја го. Ете, фала. Да. Значи, многу добро. Ама ова е Да, кога многу многу добро. Ама ова е кога многу имаш време, така? Значи, многу добро, Марце, браво. Па, кога одев во школа, имавме многу време. Многу време. За цртање. Да, така е. Сега немаш време, тоа не те прашувам. Не бриши. Не, не, не бришам, не. Може ќе купиме друга табличка, ова ќе си го Да, да, да. Деве, дајте еден картон, видов имате таму, ќе ви дам. Не се секирај, ќе им донесам оригинал. Е, ќе го достави, ќе го достави картон. Да. Е, сега? Добро, она што дефинитивно сакам и ме интересира, затоа што генерално покрај што, нели, се здруживте, имавте проекти заедно и го следите постојано трендот, што спомена и ти. И од пред неколку години сакавте и се обидовте и подкаст Бомбакис, после, нели, се врати повторно. А имавме ние први подкаст со Македонија. Затоа викам, пред неколку години заедно стартувавте подкаст, па после Бомбакис се врати, нели? Колку ние сме народ кој што го прифаќа тој подкаст? Колку е инспиративно да правиш подкаст? Марко, ме интересира и од водителска гледна точка, ти како човек од медиумот телевизија. Па сега, еве, уште правам, да, сега на интернет страната на Сидел имам подкаст. Треба пак да почнам, еве, оваа сезона и не ми е ново сега. Со Бомбакис почнавме први, како што кажа. Не знам, можеби не требаше да престанеме тоа, зашто баш убаво ни тргна тој период и не требаше да направиме таа пауза, зашто се променија работите, нели, доста на пазарот, ќе кажам. А и ние не бевме доволно. Веќе сите почнаа подкаст. Да, остави сите, нека си прават, брат, немам ништо против, тоа сум го правеле. Добро е конкуренција. Затоа што на квалитет се, да. Ама, извини што те прекинувам, луѓе гледаат некои емисии, подкасти, кај што има траче, кај што има се, кај што нешто има циркузи, се. И ти викаш луѓе да зборите нешто што поминале, што направиле у животот или нешто корисно, едукативно и не ги гледаат, мислам. Види, а не, поентата на подкастот, нели, е нешто што не може да се емитува на телевизија. Ма да. Да, да, да. Нели? Пошто ја на интервју, еве, те викнав на емисија. Така, да, така, да. На подкаст веројатно ќе биде различен разговорот, малку послободен, веројатно. И пристапот, да, да, пристапот е од водителска што ме праша, пристапот е многу полабав и полесен. Е, сега на Различен си ти на подкаст и на телевизија? Да, различен сум. Различен сум, затоа што во говорот. Сакаш да псуеш малку безобразни. Не, туку се збориме баш како на улица. Сепак внимаваме тука, ете, гледа, сите пробуваме колку можеме, ајде, политературно да се изразуваме на телевизија, зашто сепак, нели, тоа е медиумот. Да, медиумот. Е национален. На ова сам одлучуваш, како сега јас имам своја телевизија и ја одлучувам како ќе ги поставам работите и така е со подкастите, нели. Има некои луѓе кои што зборат на сериозни теми, обраќањето им е исто како на телевизија, ама има, еве, за мене полабаво, со Бомбакис ќе отидеме буквално, тука не можеме, можеме, ама не, нели, пиво да извадиме. Ракија на подкаст што сакаш можеш да направиш. Може по гаки да седнеме, јас и Бомбакис и да си водиме и никој нема ништо. И овде кој брани по пелени седне, да. Да, да, ќе дојде Совет за радиодифузија, после ќе кажу. За пелени не, голи, не, за пелени, окей, за голи. Да. Е, па, јас затоа прво не ќе ве лажевме за вторникот. Тоа кога дозна дека не може голи да седиме, да вика не доаѓам. Да, не голи тргна. Па после облакав сако за да се вадиме да ставаме сториња, демек. Ова, ова. Моля. Добро. Имаме луда игра во продолжение, затоа што имаме Што имаме? Имаме пеење. Да, имаме луда игра, сакам да ја најавам, затоа што навистина ќе биде лудо. Имаме оригинален наслов, Расхрани, дур се гостите на врата. Да се подготват нашите гледачи, тоа после рекламите, нели? Така. Лудата игра не ја пропуштајте денеска. За што се работи ќе дознаете за многу кратко, а сега имаме луд дует. Никој како. Никој како Марче и Бомбаки. Чекај, пееме сериозно. Да, да, да. Да. Абе, вие сте ме слушале како пеам, за да Треба да станеме сите заедно, ќе ви бидеме придружба. Не, бе, ќе изиграме, се работи за студени нозе, кучето мое. Еден, два. Хореографија, се сеќаваш на хореографијата на студени нозе? Ванчу, Ванчу, не ми текнува. Тега ќе ми текне. Ајде, ајде, режија, појачајте, кучето мое. Наместете се вие напред, пеете. Напред, напред, ние сме напред, ние пееме. Да, а јас, ние сме пратачи. Пред оваа камера? А кај да читам на Ете го долу. Ете го. Ете така, Марче, така е. Ајде сите. Тоа е тој ден со А, сега? Ме гледа цела Македонија, не ми се верува. Јас си имам куче, од дуќанот ми лежи. Тоа неќе кучки, од нив кожа му се ежи. Сите кучки, стари кучишта, кружат со кученца фини, тие неќе да се... Не да не будиш. Ајде, бомба! Моето куче сака по дупки да се пика и кога ќе се пикне ми доаѓа да рика. Целиот се тресам и срцето ми тропа, а тоа ни да чуе во дупката си копа. Без спиење ноќе сака да се мази. Не ме остава да спијам, по колено ми лази. О, како кучето мое, нигде нема друго. Поголемо од Хитла, а помало од југо. Че, после завршуваме, така со инфаркт. На торти, кокумбер се пали. Како издржуваат луѓе со пеат. Поголемо од кифла, а помало од југо. Обожавам мачки и рипчиња мали, на торти со жвика, кокумбер се пали. Има уште! Каме, каме! Уште, уште една, до крај. Ти си сури? Јас сум статик. Добри потези. Не, ајде сега, сега. Што сорта е, не знам, можда птичар ми е, сега сум фиц, ама голем мерак има, на јајца да спие. Кој од нервоза врие, одма бара дупче, на темно да се скрие. За изложба не, ама добро е по душа, крв неќе да гледа, ни опкања да слуша. Ама, тешка работа. Умори. Да, со пашот прачи го чечка да гуша. Пред спиење ноќе сака да се мази. Не ме остава да спијам, по колено ми лази. Ајде! Како кучето мое, нигде нема друго поголемо од кифла. Ги гледам Кати, нема таму. Мора да направиме романтик. Мачки и рипчиња мали, на торти со шминка. Ајде, ајде, не ми се каже. Мачки и рипчиња мали, на торти со шминка, кокумбер се пали. Шо бе, мамо? Шапшал еден, он на мене ново. Е, више. Уште ли има? Жела ја знаевте. Сега гледате зошто денеска имавме само една песна, пошто иначе две песни многу ќе беа. Кој имаме предизвикот кој што следува за многу кратко, бидете така, ќе видиме како ќе се снајдат. Има, има. Земи здив. Земи здив. Да. Еве не назад. Од високо не гледаат. Подготвени, сите ве гледаат. Сега пазете што правите во нашата игра. Раскрени, дур се гостите на врата. Значи, вие имате уште мали деца за тоа. Значи, замисли ситуација. Ситуација каде што ова ќе ти биде секојдневие дома, дури ова е малку, да знаеш. Така. Каде што, нели, играчки на сите страни, ѕвонат на врата гости, ама гости не секојдневни, него каде што треба да ти биде малку уредно дома. Нешто викаш, влезете, седнете, дека не. Жена ти вика: "А, влезете и за тоа време, односно минута време, ти треба да подрасчистиш, така ли? Е, тоа ни е нашата денешна игра. Мислите дека ќе идам? Но, затоа што Ќе сакам да имам ходник од една минута. Друг момент во играта е, додека ги собирате играчките, имате минута време, балонот не треба да ви падне. Ако ви падне, завршува играта, вака. Заврши. Падне, така. И не смеете да го држите повеќе во рака, отколку само за да го одбиете, нели, нагоре. Минута време имате, колку ќе соберете, еден по еден, тука ги броиме. Може ли? Добро. Ајде, кој да оди прв? Чекај. Ајде, кој, договорете се, лист, камен, ножички. Лист, камен, ножички. Е, па Марче. Е, па добро. Е, добро, ножички. Само да видиме, време дали тече. Сега! Ба, може. Минута време имаш. Ајде. Каде? Не го гледам. Ајде, собирај. Марче, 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 Марче. Марче, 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 Марче. Марко, Марко, Марко. Хајде. Марко, Марко. Ќе падна. Марче, Марче, Марче. Ја имам време, уште колку време? Е, имам време. А? И нека ги собра сите, сакаш да кажеш? Скоро. Види. Нека се на гостите се на врата, гостите се на врата. Ти се сите, имаш ваму, позади ти падна. Ми помагај, бомба дури. Пази, пази, пази. А, толку надежен беше. Ништо, џабе. Не игра. Е, не игра. Џабе броење, Марко, не, не, не тука, Марко, готово. Ништо. Дисквалификација. Ти остана дисквалификација. За малку, за малку. Глупава играва. Глупост е ова. Глупости. Не, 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 не. Нема да платиш. Се спремам. Не, не, види, уште ти фали малце искуство, ама ќе го стекнеш со годините. Така ли? Намести му, приспособи му сега ти. На бомба. Растури малце, растури. Е, така растурени поише по... Како по дома. Ето така, како по дома, да. Два, еден, надвор од студио. Сега! Чекај, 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 не број. Шо му е? Да, ништо. Чекај, бомба, бомба, не може, чекај. Како така? Со друга тактика. Како не можам? Сега! А, сега. Вака, па после тука да си... Добро, добро, прави си како си мислиш, само балонот треба да го држиш. Оп, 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 оп. Ајде, балон. Ајде, балон. Пази, пази, бомба, пази! Бомба, пази у камера, бе. Марче не може, Марче. Шо има врска? Помогнав на бомба, ајде. Жал ми е млад татко. Пази, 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 пази. Пази, бомба! Како изминува времето, енергијата во телото на бомба почнува да се троши до баји, пази, бомба! Не, не, ова ти го преш, ова ти е секојдневие, бомба. Ајде, бомба, можеш! Ова ќе ти биде секојдневие, а сега ти е добар тренинг. Имаш уште две тука, уште две позади, уште две позади. Добро, да видиме како сме со време. Добро. Пази, пази, имаш уште две. А, со рака требаше, мај. Може со секој дел од телото. Ејде, така де. Добро, може, може. Браво. Дали ги собра? Сите ги собра, сите ги собра. Секоја чест. Ево така. Овде можеме да кажеме дека играта е завршена. Пукна. Марче, кај ти е телефонот? Опа, крадете, а? Знаев. Марче, кај ти е телефонот? Не знам, ама ќе си вртам ја у ЈСП пак. Да, гарант таму некој добар човек пак ќе ми го врати. Ова тука вие, новинарите. Океј, очекуваше ли некој, пак да се вратиме на оној момент со телефонот, дека некој ќе го најде и ќе ти го врати, зборувајќи за тоа како, нели, во што се претворивме како општество, како луѓе? Сепак, нели, што викаат, она надежта последна умира, сѐ уште се надевам на доброто кај луѓето, да, и ете, се така излезе овој пат. Но за жал, ете, баш како што рече, како поминува времето, сѐ поскептичен станувам и поскептичен. Сега кога ќе им кажам на луѓе дека сум нашол пари и сум ги вратил, ми викаат дали си нормален. И стварно си нашол пари, си ги вратил? О, имам најдено да скоро 15.000 евра на улица. Сериозно. 15.000 евра најдено. Чекај, чекај, Да. чекај. Па ќе отворевме бизнис, што си ги Отворено, не се мои си сега. Ама знаеш како, гледај, ќе му се беше он директор сакал да биде и можеше он одма директор. Е, па добро. Види, види директорот како размислува одма, бизнис ќе отвори. Е, ама тогаш не се знае. Знаеш ли што сакам да те прашам? Како беше бендот кај што имаше ти, кај што членуваше? Прво Blackpool, имав неколку. Blackpool едниот, The Trians, Lottofag, Така, ама Blackpool ми беше како матичен бенд. Добро, има некоја песна што ја знаеш од прва вака? Ау, не. Нема ништо текст, нема, не? Не, не, имавме Немаше песни? Не, не, имавме песни, ама Текстови имаше? Ја бубњар бев. Аха, да, знаеш, се раѓа, мајка раѓа музичар и бубњар, како со фудбалер и голман, како беше она, мајка раѓа едно дете и голман. Не знам како беше муабетот, како и да е, не е битно. Така, никако, ама некако така беше. Мислам некој текст да ни кажеш од тоа време, ако се сеќаваш. Ме мрзи да одам на училиште, ташната не ми е подготвена, мајка ми ќе ме убие. Училиште, училиште, мачилиште, мачилиште. Метал бенд, да. Седмо оделение, седмо оделение. Според сликава што нацрта, да, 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 да. Да, окей, екипа, верувам убаво си поминавте, ние уживавме и знаевме дека ќе биде добро. Да. Најди го телефонот, Марко. Со тоа завршуваме, со најди го телефонот. Топло ладно. Вруќо, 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 вруќо. Жешко, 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 Марче, Жешко е. Кај тебе? Не, не, Жешко е. Кај Ненад е? Не. Жешко, ја не ни знаев дека вакво нешто ќе ти пријде. Браво. Е, така, по втор пат си го најде телефонот и пази кај го оставаш. Нели се договорив? Да, еве, сега ќе го клав џеп и не го вада повеќе. Почитувани, утре се гледаме во истото време, во 17:15. Тин Камп екипа ни доаѓа овде на задоволство на, нели, тинеџерите и младата публика, а верувам задоволство и ваше, ќе биде интересно, бидете на Телма. Се гледаме. Чао. Чао.